Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Dragi Vasko i Aleksandra, dragi kumovi, roditelji, čestni oci, vozljubeni braći i sestri, kako što veli sveti apostol Pavle, ova tajna je golema, tajna ta, svetata tajna brak, i ta jedinstveno može da se razbere во црквата, никако надвор од неја. Не дека не може да постои заедница помеѓу маш и жена кои што се сакаат и надвор од црквата, но тоа не е света тајна. Тоа може да биде се, но не и света тајна. Свештена тајна станува само во црквата, на мажот и на жената кои што љубејќи се еден со друг, или по-добро кажано, учат како да љубат, љубејќи се еден со друг, оти тоа е единствениот пат да го возљубат и Бог. Заради тоа што единствено преку човеколюбие, ние можеме да се научиме и на боголюбие. Не обратно. Затоа и Бог го осмислил нашиот живот во заедница. Бог не создал како личност и како слободни битија и како најсовршен акт на нивната слобода, не е ништо друго, туку љубовта. Љубовта не може да се присили и да се изнуди со ништо. Затоа секогаш љубовта ја подразбира слободата и слободата секогаш ја подразбира љубовта. Никогаш не се исклучуваат една со друга, ниту можат да постојат една без друга. Ако некој сака да зборува за слобода без љубов, тоа најчесто завршувало како тиранија на другиот. И обратно, љубов без слобода честопати оној на кого што му се вели дека е љубен, таквата љубовна преградка ја доживува како кафес и како робство. Затоа, драги Васко и Александра, чувајте ја слободата по секоја цена. И заедничката, својата собствена, но и она на другиот. Односно, во бракот, сопружникот, има свештена обврска да ја чува и да ја негува слободата на другиот. Со ништо немојте да си ја повредите и да си ја загрозите слободата. Оти во оној миг во кој ќе си ја ограничите слободата, во тој миг ќе почнете да ја убивате љубовта. Слободата е гаранција за обстанок на љубовта и почитувајќи си ја слободата еден на друг, ќе дадете можност на љубовта да расте. Кога говорам за слобода, не говорам за неодговорност. Ти современиот човек под зборот слобода подразбира дека се ни е дозволено. Слободата во рамките на свештената љубов, ако воопшто љубовта може да има некаква рамка, секогаш го подразбира послушанието кон другиот. Затоа и свети апостол Павле, кога зборува за односот меѓу мажот и жената, ако го слушавте внимателно неговото послание, тој говори за послушание и говори за односот помеѓу Христос и помеѓу црквата. Вели, жените да им се покоруваат на мажите своји како на Господа, онака како што црквата му се покорува на Христа. И тажно е да се види како реагира современата жена на тие зборови. Воопшто не слушајте го вториот дел, односно следната реченица на свети апостол Павле, кога зборува за односот на мажот кон жената. Тој вели,
Вие мажи, сакајте ги жените своји, онакако што Христос ја возлюби црквата своја. А Христос ја возлюби црквата своја до таа мера што се предаде себе си на смрт за неја. И својата љубов кон црквата како своја невеста ја пројави и ја запечати распнат на крстот. Оти нема поголема љубов од она да ја положиш душата своја за оној кого што го љубиш. Да умреш за да би можел другиот да живее. И сега ајде да погледнеме и на овие две барања или подобро кажано совети на два совети на свети апостол Павле и до мажот и до жената. Зашто се плашиме од послушанието? Современиот човек, како никогаш досега во историјата на човештвото, се плаши од послушанието. Затоа ја гледаме таа тажна реакција на современата жена, жената да му биде послушна на мажот свој, онака како што црквата му се покорува на Христ. Зошто би се плашале од послушанието и би гледале губење на својот идентитет во него, ако зборуваме за љубов? Ако жената вели дека тој е мажот кого што го љуби, кого што го довела пред светиот олтар денес и со кого што сака да го помине својот живот, што е послушанието, драги браќи и сестри, ако не свештен трепет да не се направи нешто што е спротивно на волјата на љубениот? Заљубените луѓе, влюбените луѓе тоа и го прават. Се одрекуваат од себе си и гледаат да направат било што со што би го импресионирале, би го израдувале љубениот. А најголемиот нивен страф на оние кои што љубат е да не направат нешто, било што, што е спротивно на волјата на љубениот, што би го огорчило, што би го повредило. Тоа е светото послушание, драги браќи и сестри. Ништо помалку не бара црквата преку устата на свети апостол Павле и од мажот. Или да ја љуби жената својна како што Христос ја возлюби црквата. Па Христос се пројави во црквата и се пројавува ежемиговно во литургијата на црквата како нејзин служител, како нејзин слуга, не како Господ, не како Господар. На секоја света литургија тој доаѓа меѓу нас смирено за да ни послужи, за да се жртвува за нас, за да се предаде за нас, хранејќи не со своето пречисто тело и со својата животворна крв. И нема никаква субординација кога говори свети апостол Павле дека мажот е глава на жената онака како што е Христос глава на црквата. А жената е негово тело онака како што црквата е Христово тело. Зошто гледаме субординираност во тие зборови? Свети апостол Павле зборува за органска нераскинлива врска онака каква што е врската меѓу главата и телото. И главата има пред се обврска да се грижи за телото, да го храни, да го стоплува, да се грижи за неговите потреби. И не може телото да оди во друга насока од таму каде што одлучила да оди главата. Тогаш доаѓа неминовно до смрт на целиот организам. Може ли главата да функционира одвојено од телото? Токму за тоа говори свети апостол Павле. А послушанието и тој однос во свештен трепет на послушанието еден кон друг ќе ви овозможи да проникнете во тајната на црквата. Затоа говори свети апостол Павле кога вели ова тајна е голема, но јас ви говорам за Христос и за црквата.
Nema drug način na koji što možeme i da postojime, no i da se realiziram i da se ostvarime kako ličnosti osven vo zajednici. Zato i Bog jedinstveno toj način na postojanje na čovjek od go blagoslovil vo zajednica. Da li je to bračna ta zajednica ili je monaška ta zajednica. Sekako, deka može da postojat blagosloveni isključoci. No, nikoga zaradi isključocite ne formirame pravilo, ne li? Токму заради тоа што нашиот живот е благословено да се одвива во заедница, затоа и тој начин на живот се нарекува подвиг. И верувајте ми, нема ништо потешко од тоа да љубиш друг човек. Да се учиш да љубиш друг човек. И тоа е може би најголемата заблуда на современиот човек, она холивудска приказна, дека стапуваш во брак која ќе го најдеш идеалниот маж или идеалната жена. Вие како деца на црквата, убеден сум дека не се залажувате со таква глупост и знаете дека не постои идеален маж, идеална жена, дека не постои совршен човек, освен Богочовекот Христос. Подвигот на љубовта се состои токму во тоа да се присилуваш аскетски да љубиш друг човек со сите негови слабости и недостатоци, но не менувајќи го него. Бидејќи тоа не е љубов, тоа е тиранија. Менувајќи се себе си заради другиот. И токму тоа присилување, таа аскетска љубов, ќе ни донесе благодатна љубов и кон луѓето, и кон Бог. Овие венци кои што ви ги даваме денес, не се царски круни, колку и да наликуваат на круни, туку се маченички венци, токму заради тоа што ве чека од една страна мачен и страдален, но во иста толкава мера и благодатен и радосен подвиг. И единствено црквата не го лаже современиот човек, за да му зборува за љубов без жртва и без себе принесување на другиот. И црквата, само заради тоа што црквата никогаш не зборува за воскресение без крст и без распнување. Животот и подвигот во заедница е мачеништво, не заради тоа што Бог сака така човекот да страда и да се мачи, туку заради тоа што ние сме неспособни за заедница. А зошто сме неспособни за заедница? Заради тоа што главната карактеристика на природата наша падната, која што ја носиме сите, е гордоста, суетата, високото мислење за себе си, од кое што боледуваме сите, кој во помала, кој во поголема мера. И заедницата или бракот, ако сакате, треба да го исцели паднатиот човек токму од неговата гордост и од неговата суета. И затоа заедницата станува своевиден гроб за самолюбивиот човек, за гордиот човек, за суетниот човек. Заради тоа што во таа гробница умира нашето самолюбие, умира нашиот егоизам. Умираш се којдневно, учејки се како да живееш за другиот или подобро кажано, умирајќи, му овозможуваш на другиот да живи и да се радува на живота. И замислете, ако и другиот го прави истото, тогаш бракот станува едно секојдневно радосно живење во љубов и во слобода. Но невозможно е да се достигне таа цел без послушание. Нема живот во заедница без послушание и без чувство за другиот. Еве, свети апостол Павле ги повикува супружниците на послушност еден кон друг. Тоа е брачната заедница. Од друга страна, ние кога доаѓаме во манастир и кога се замонашуваме, покрај заветите на девственост и на нестекнување, полагаме завет
i na sveto poslušanje kon igumenoti kon bratstvota. Ne može čovjek da stane ljubovna ličnost, pa ako sakati da stane slobodna ličnost, da se oslobodi od ropstvota na strastite, bez poslušanja. Zato, dragi Vaska i Aleksandar, ne se plašete od poslušanijeta. Ono od što treba da se plašite, od svoje volijeta, od insistiranja na svojata sobstvena volja. Od je onoj koji što će ostavi prostor da bide voljata na drugijot, toj veke proniknuva vo tajnata na gospodovata molitva. Da dojde carstvo to tvoje, da bide voljata tvoja. I se uči kako da ja prihvati Božijata volja. Božijata volja ostava ogromen prostor, božestvenata volja, da se projavi vo njegoviot život preko voljata na drugijot, preko voljata na bližnijot. U ovoj slučaj preko voljata na mažot ili na ženata. Da li sakam da kažem čija volja treba da se ostvaruje vo braku? Apsolutno ne. Nitu pak za to govori sveti apostol Pavle, koga veli ženata da mu bide poslušna na mažot svoj. A druga strana veli mažo da je ljubi ženata sve ona kako što Hristos je vozljubi crkvata. A Hristos je vozljubi crkvata sa to što sami otveli ne dojde da mi služa, tuko dojde da služam i da poslužam za spasenije to na mnozima. I vo odnosot, i vo jedniot, i vo drugiot odnos, apostol Pavle nego isključuje poslušanije. Zato ani jas nema da kažem čija volja da bide vo tije nedorazbiranja i konfliktni situacije koji što neminovno kje gi imate. Ebe sa toga kje završam so zborovite na moja duhoven otec, na vladikata Naum, koji što će stopati povtoruval i govoril deka tamo kada što ima ljubov nema potreba od hijerarhije. V onoj mik vo koji što kje se otvori dijalog, diskusija za pravata, koji treba prv da zamolči, koji ima pravo, koji kogo treba da sluša, znači deka ljubov ta se izladila. Tamo kada što ima ljubov, nema hijerarhija zaradi toga što onoj koji što ljubi, nemu mu je prirodno da go sluša i da mu se potčini na drugi od. Ti ljubov ta ne znaje za nešto drugo. Zato, dragi Vasko i Aleksandra, sekogaš koga kje dojdat krizite u vašata zajednica, a kje dojdat zaradi toga što jedinstveno kriznite momenti iskušenijata može da go proverat brakot i da ja proverat, da je ispitat ljubovta. Tije iskušenijata vo životot ne doadja da je uništat ljubovta, da go uništat brakot, da je uništat zajednicata, tuku doadja da ispitat da li ima nešto vredno, da li je gradena na cvrst temel. Zato ako ga kje dojdat, kje zamolči, i kje se otkaže od svojata volja, od svojata egoizam, onaj koji što ljubi poveće. Onaj koji što ljubi poveće, sekogaš kje se odrekuva od sebe si, kje bide garancija za opstanok na zajednicat. Tok mu za takov brak se molime, site nije Bog da vi podari i da vi podari zajednica vo koja što nema da se nadprevaruvate nitu vo gordosta, nitu vo suetata, toko kje se nadprevaruvate vo ljubovta i vo služenjata jedan kon drug. Bog da ve blagoslovi i da vi dade takva zajednica. Bog da ve blagoslovi site.